На 20.12.2013 година, во 23.50 часот, на улицата Климент Охридски, случајна е сообраќајна незгода во која учествувало патничко моторно возило марка BMW со струмички регистарски таблички, собственост и управувана од лицето ЛГ, 27 годишен од Струмица, со двајца сопатници. До сообраќајната незгода е дојдено кога возачот со патничкото моторно возило BMW, движејќи се по улицата Климент Охридски, од правец на селото Добрејци кон раскрсницата со улица Ленинова и магистралниот пат А4, кога пристигнал на местото на незгодата, изгубил контрола над возилото и излетал на десната страна надвор од патот и удрил во сообраќаен знак. Во незгодата од забиените повреди, починал возачот на патничкото моторно возило, а со тешки телесни повреди се здобил сопатникот ЗН, 24 годишен, и со телесни повреди се здобил сопатникот МП, 27 годишен, сите од Струмица. Увид на лице место е извршен од страна на јавниот обвинител при Основно јавно обвинителство во Струмица и од страна на увидната екипа од секторот за внатрешни работи во Струмица.